Со масовната посетеност, граѓаните јасно и недвосмислено покажаа дека избираат европска иднина, сигурност, безбедност, подобар живот. Тука, во Прилеп и во Република Македонија. Сите заедно покажавме дека Македонија цврсто и одважно зачекори во новото време. ВМРО-ДПМНЕ, уплашени од широката граѓанска поддршка за НАТО и ЕУ, со денови организираа хајка против националните и стратешки интереси на Република Македонија. Христијан Мицковски упорно ги продолжува деструктивните политики на Никола Груевски. Политики на сеење на омраза и создавање на поделби помеѓу граѓаните, политики за кои граѓаните кажаа големо не. Со добиената покана за НАТО и ЕУ започнува ново време за нашата земја. Време на надеж, безбедност, победи, успеси. Членувањето на Македонија во овие асоцијации значи силен економски раст, развој и инвестиции како на државно, така и на локално ниво. СДСМ им заблагодарува на сите граѓани на Прилеп и Македонија што беа дел од синоќешната прослава. Да продолжиме по патот на обединувањето околу националните и стратешки интереси на Македонија. Одиме напред. Да за Македонија во НАТО и ЕУ.